Studio Uyarsajyot Broi 1. И кога душата ќе ти биде втисната со тежок товар, тогаш целиот гнев го оставаш на душата. Каде погрешив? Од што има повеќе корис? Да умрам или да се убијам? Или да се убијам? Но само знај дека на човек кога ќе му е тешко, истура толку многу врел оган на најблискиот човек. Господ наместо среќа ми подари грутка на душата, грутка на душата, болка во срцето. И како да не е пишано се од него, како јас да пишувам. Далеко од животот на моите најсакани живеам. И се надевам дека некогаш може би нешто ќе се смени во овој тежок, тежок, нестрплив, нестрплив и напнат живот, и напнат живот, преплавен од мисли, преплавен од таги, од таги. И душата бара човек кој многу добро го сваќа. Се укушувам од она друг да ме подучува. Сакам да кажам дека човечката душа го води своето срце и совеста во него, совеста во него. Понекогаш и парите не се доволни да го откријат човек. Да го откријат човек каков е. Дали е скршен, скршен, осамен, осамен или пак е крив за се она што другите се подморални да живеат живот, знаејќи дека се во оган, во оган, и се надеваат на тоа дека еден ден тој оган ќе згасни, тој оган ќе згасни. Животот е моќен тогаш само ако го држиш цврсто, но ако не, тој отпукува и се рони. И некогаш нема ништо да остане од тој живот. Не верувајќи во среќа и несреќа, живејќи во таги и болки, таги и болки, останувајќи и барајќи излез во правец кој никогаш нема крај. Поздрав од Ујар Свежиот, до сите осамени.